кога ќе добиеме дете, сите ни даваат многу совети. Како да го бањаме, што да му облечеме, колку често да го храниме. И прво што научуваме е кога треба да се облече топло и како да го заштитиме од болест. Но, како да се справиме со другите прашања? Како да го потикнеме неговиот развој во првите години? Како да постапиме кога детето почнува да ги истражува своите граници? А што кога детето ќе тргне на училиште? А кога ќе стане тинеджер? Велат поголеми деца, поголеми проблеми. Секој родител да сака најдоброто за своето дете, но да се биде родител не е секогаш лесно. Всушност, родителството може да биде и тешко. Начинот на кој ги подигаме децата влијае врз нивната способност да веруваат во себе, да бидат искрени, патични, да се справат со разочарувањата во животот. Но исто така влијае и врз нивната способност да учат, да истражуваат нови работи и да се чувствуваат исполнети. Родителството е нешто што може да се научи. Сега имаме и телефонска линија која може да ни помогне да ги разбереме клучните развојни фази кај детето и улогата на родителот во израснување љубопитни, одговорни и среќни деца. 075-230-530. Секој ден од 15 до 20 часа. Линија за родители. Затоа што сите прашања се важни.